Објавена програмата за неработни денови за 2025 година, согласно Законот за празниците на Република Македонија. За сите граѓани на државата, неработни денови се изминатиот 1 јануари, среда, Нова година, 7 јануари, вторник, прв ден Божик, 30 март, недела, Рамазан Бајрам, односно 31 март, понеделник, е неработен ден. 21 април, понеделник, Великден, втор ден на Великден според православниот календар. 1 мај, четврток, Ден на трудот, 24 мај, сабота, Свети Кирил и Методи, 2 август, сабота, Ден на Републиката, 8 септември, понеделник, Ден на независноста, 11 октомври, сабота, Ден на народното востание, 23 октомври, четврток, Ден на македонската револуционерна борба, 8 декември, понеделник, Свети Климент Охридски. За граѓаните од православна вероисповед, покрај овие празници, нивниот број се зголемува уште за пет празници, и тоа 6 јануари, Бадник, понеделник, 19 јануари, недела, Водици, 18 април, петок, Велики петок, 6 јуни, петок, Духовден, 28 август, четврток, Успение на Пресвета Богородица, односно Голема Богородица. За граѓаните од католичка вероисповед, празниците се надополнуваат за три, и тоа 21 април, понеделник, Великден, втор ден, 1 ноември, петок, празник на сите светци, и 25 декември, четврток, прв ден Божик. За граѓаните од муслиманска вероисповед, неработните денови се надополнуваат уште за еден, и тоа 6 јуни, петок, Курбан Бајрам. За граѓаните припадници на албанска заедница, исто неработните денови се надополнуваат за еден, и тоа 22 ноември, сабота, Ден на азбуката. За граѓаните припадници на српска заедница, 27 јануари, понеделник, Свети Сава, а за припадниците на ромска заедница, 8 април, Меѓународен ден на Ромите, а за припадниците на влашка заедница, 23 мај, петок, Национален ден на Власите. Во согласно со ситуацијата, граѓаните ќе имаат пет викенда од оваа година кои ќе бидат продолжени.